Прашањето за вклучување на Алијанса за албанците во владата не ја загрижува партијата на власт Алтернатива. Според секретарот на оваа партија Зекирија Ибрахими, влегувањето на опозицијската алијанса во власта е од полза само на Дуи, поради, како што рече, така наречената огнена група која може да се замине. Кој ќе вери функционон ме нумрат е ние, че ка функционуар дhe вите не калуар në кët кој, ка нумрат që e përben shumitën stabile, e vetëmja partijë që cilës i luhatën ato numra është bashkimi demokratik për integrim, për shak të ashtu quajtëri grupi i zjarit i cili mund të largohet. E në qovë salanca për shqiptarët hynë që ta kompenzoj humbjen e këti numrit të BDI-së, shëshje e tyre, ne nuk mund të ndërhyjmë. Во случај да влезе Алијанса за албанците во влада, Ибрахими вели дека не се подготвени за размена или давање на министерства. Како што вели тој, нека ги угости Дуи. Сигурисht që ata që e ftojnë të duhet edhe të qapen pastaj edhe Sagina saj. Ниту лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски, ниту председателот на интегративците Али Ахмети не се консултирале со председателот на Алтернатива Африм Гаши за преговорите со Таравари. Ова го потврди Ибрахимија и Ковачевски, рече дека лесно ќе се постигне согласност од Алтернатива по ова прашање. Не сме разговарале, меѓутоа мислам дека доколку сите сме определени за продолжување непречено на патот на државата во европските интеграции, тогаш мислам дека лесно ќе постигнеме сите согласност. Премиерот Димитар Ковачевски рече дека доколку преговорите продолжат во позитивен дух како досега, владината коалиција може да се прошири, додавајќи дека се уште не е разговарено за поделба на ресорите.